Утре во раните утрински часови околу 8 часот и 45 минути треба да пристигне првиот чартер лет на туроператорот Томас Кук, кој ова лето ќе носи белгиски туристи, не само белгиски, од останатите земји од Бенелукс, ќе носи туристи тука на Охридското крајбрежје, тие ќе го поминат тука својот одмор. Се очекува на пристигнувањето на првиот чартер лет да присуствуваат представници на локалната самоуправа, представници на ТАФ Македонија, представници од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, представници на туристичките агенции тука во Охрид. Но не е само оваа линија на Охридскиот аеродром. Охридскиот аеродром пред еден месец беше прогласен за втор најбрзо растечки аеродром во Европа за 2016 година во категоријата аеродроми до 5 милиони патници. Но за тоа заслуга имаат секако мерките на владата на Република Македонија за субвенционирање на ефтините авиолетови. Сета таа мерка значи го зголеми бројот на патници на Охридскиот аеродром, со што, како што кажав, Охридскиот аеродром беше прогласен за втор најбрзо растечки аеродром. Предлагам тука да го погледнеме прилогот кој што го подготвивме, да видиме кој се пристигнува на Охридскиот аеродром, од каде се лета за Охридскиот аеродром. Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле минатиот месец од страна на Европскиот меѓународен аеродромски совет беше прогласен за втор најбрзо растечки мал аеродром во Европа во првиот квартал од 2016 година со пораст на бројот на патници од 173,9%. Трендот на зголемениот сообраќај продолжи и годинава. Во првите 5 месеци од 2016 година преку двата македонски аеродроми биле превезени 648.745 патници, што представува пораст од 28% споредено со истиот период лани. Во исто време, бројот на операции на двата аеродроми е зголемен за 16%. Според генералниот менаџер на ТАВ Зоран Крстевски, со новите авиолинии меѓу кои Охрид-Белград, која стартуваше на 15 јуни, а ќе сообраќа и 3 пати неделно, летот Тел-Авив-Охрид, чиј старт свечено се означи на 9 месецов, а ќе лета 3 пати во седмица се до 23 октомври, како и новиот чартер лет Брисел-Охрид кој ќе стартува утре, а и веќе редовните летни линии од Амстердам и трите кон Лондон, Базел и Цирих ќе допринесат уште позголемен сообраќај кој ќе донесе поголем број туристи и ќе му донесе нови успеси на аеродромот. Се надеваме дека успешната сезона ќе ги охрабри и ќе ја потврди политиките на ТАФ Македонија за поддршка на овој лет и тој ќе продолжи со исти или поголем интензитет во наредниот период. Утре на Апостол Павле ќе стартува новата линија Брисел-Охрид преку туроператорот Томас Кук, со која се очекува да се зголеми бројот на туристи од Брисел, но и од другите европски дестинации. Инаку ТАФ Македонија, според информациите од менаџерскиот тим, 2015 година ја заврши со 22% пораст на вкупниот број на патници на двата македонски аеродроми, Скопскиот Александар Велики и Охридскиот Свети Апостол Павле, достигнувајќи 1.560.381 патник. Истовремено, вкупниот број на операции порасна за 11%, достигнувајќи 15.510. За ваквиот раст можам да кажам дека влијаат и промоцијата на Охрид и Македонија како атрактивна туристичка дестинација, секако и оние репортажи кои што излегоа за Охрид и Македонија во бројни светски познати магазини, списанија и познати медиумски куки. Сето тоа вродува со плод. Очекуваме успешна туристичка сезона, да се надеваме дека така ќе продолжи во иднина, овој раст ќе биде уште поголем.